Продолжува судењето за убиствата на Вања Ѓурчевска и на Панче Жежовски. На денешното ново рочиште за двојното убиство ќе сведочи Александар Ѓурчевски, таткото на убиената Вања. На Ѓурчевски му се суди за помагање во ограбнувањето на неговата ќерка, која беше свирепо убиена на 27 ноември 2023 година. Во кривичниот суд е Михајло Видимлиски. Михајло, повели со деталите. Така е, Тања, денеска на ова судско рочиште за убиството на Вања Ѓурчевска и Панче Жежовски предвидено е свој исказ да даде нејзиниот татко Александар Ѓурчевски, меѓутоа пред тоа да се случи предходно на прашање на судијата одговара обвинетиот Владко Кешишев, кој што на предходните две рочишта даваше свој исказ кога што одговараше на прашањата на својот адвокат и на останатите адвокати, но и на обвинетиот Љупчо Палевски Палчо. Денеска одговара на прашањата на судијата. Судијата Ивица Стефановски го прашуваше во однос на неговата улога во партијата Десна, но и во однос на убиството на Панче Жежовски, и како што кажа Кешишев, тој ги извршувал наредбите кои што му ги давал Љупчо Палевски Палчо. Тие се собрале во куќата ден пред грабнувањето и убиството на Панче Жежовски во куќата на Велибор Манев, кој што исто така обвинет. Рече дека тие се останатите обвинети, мислејќи на Љупчо Палевски, Велибор Манев и Боре Видевски, се договарале како да прида до куќата на Панче Жежовски, а тој со Реното Кангу ги чекал на пат на околу 100 метри, како што кажа, оддалеченост. Инаку предходно и на другите рочишта кои даваше исказ, Владко Кешишев кажа дека во однос на убиството на Вања Ѓурчевска му било наредено да стои настрана, да внимава да не најдат луѓе. Го видел Љупчо Палевски Палчо како го држи пиштолот. Како што кажав, Тања, продолжува по испрашувањето на Владко Кешишев. Александар Ѓурчевски треба да даде свој исказ, што ќе каже во однос на целиот овој случај. Останува да видиме секако деталите во вестите во 15. Михајло, ти благодарам.